За себе 24 месечни активности, акции и интервенции во повеќе сфери на доброволното действување, при тоа вложувајќи исклучителни напори за екипирање, опремување и физичко-технички подготовки. Доброволното противпожарно друштво од Кочани на 16. септември на впечатлив начин одбележа 2 години постоење и работа. Организаторите настанот го започнаа со првите противпожарни игри во сениорска конкуренција, кои се одржаа во градскиот парк во Кочани. На нив настапија доброволни противпожарни друштво од Македонија и од странство. И тоа, доброволното противпожарно друштво САСА од Македонска Каменица, потоа Сашко Гешовски од Кавадарци, како и Петро Варадин од Нови Сад, Република Србија, и Марчана од Република Хрватска. Натреварите се одржаа на 4 полигони лоцирани во градскиот парк, во кругот на пожарната во Кочани и на споменикот на слободата. Првото место на противпожарните игри припаднаа на поискусните доброволци од Петро Варадин, Нови Сад. Второ место на доброволното друштво Сашко Гешовски од Кавадарци, а третото место доброволците од САСА од Македонска Каменица. Надпреварот имаше за цел јавноста и граѓаните одблизу да се запознаат со работата на пожарникарите доброволци на пожарникарската опрема. Настанот го збогатија и ученици од основното музичко училиште Ристо Јуруков, од фолклорното друштво Митко Алексов, децата од детската градинка Павлина Велјанова, приватната детска градинка Мичи, Енерджи Фит Клуб, Диджеј Бубита, Асеф и Триоманов. Во градскиот парк се натпреваруваа и ученици петооделенци од основните училишта од Кочани, Црновци, Чешиново, Блешево. На мини олимпијада со противпожарни игри задачи кои предизвикаа голем интерес кај присутните.